Излети има под него како краток опис, песни, кратки лирски нарации и еден запис. Затоа што самиот избор на текстовите внатре не се конкретно само една форма, туку тоа што мене како пишувачка на вакви креативни текстови ми лежат и тие кратки лирски нарации и песните и така. Морам да те прашам, колку долго стоиш ова во фиока или на хартија? Па, чудно, затоа што тука има песни стари 6, 7, 10 години, а и нови, со оглед на тоа дека Што се веќе чека ми фаниш нека песна? Не. Додека кога ми се јави издавачот за книгата Тихомир Јанчовски со неговата издавачка куќа Сивеан, ми рече: Цвето, дај ми книга. И јас само седнав и ги избрав тие што ми беа најдраги и во сите тие се случи еден таков конгломерат од разнобојни и од временски период различен, и постари и тогашни, да речам, веќе... Кој поред те одел? Трето. Само? Па само трето, да, сосем. Добро, познавајќи Цветка Колева, колку има вака во зад скрила? Во джеп? Во джеп. Во нормалното джепче од фермерките. Како секој пишуваш, знаете, има. Има пишувачи кои што, знаеш, на секој 2-3 месеца знаат да изненадат, на 6 месеци, еднаш во годината барем да изненадат публиката со нешто ново. Па да, од првата книга од 2012, втората после од 2012, значи 8 години, и сега после 2 години решив да бидам посериозна во однос на издавањето на книги, не во пишувањето. Пишувањето е дел од моето живење. Тоа сигурно сам секаде, не дека не пишувам, ама дека не сум издавала, тоа е да. Па сега кој знае, може ќе се забрза мојот мотив за издавање книга, затоа што и да се издаде една книга, да ја има во оваа форма, треба дисциплина. Не сум дисциплинирана во однос на организирањето на напишаните текстови во книга. Да, навистина. Ти моја безмилост не една ја има овде, тоа е претходната твоја книга. Па да, ја има затоа што остана доволно примероци од таа и решив дека треба публиката да ја почестам и со да, поздравуваме на драга личност. Зошто излети? Излети има две значења. Излети како пикник. Така. Одиме на пикник. Ама излети оние емотивни и излети кои што ни носат некоја емотивна во кој сме носени со некоја емоција и нешто доловуваме од сето тоа. Затоа што се случува миговно, како излет на една птица, кога излетува од своето гнездо или летнува од жицата, од гранката. Чекате 8 години за второто дело, 2 години за третото, четвртото? Па не знам, да сме здрави и живи. Прекинав да ги планирам работите, многу работи, така што ќе видиме како ќе се затркала. Голем концерт на најпопуларниот македонски бенд Next Time на 22 октомври по предвечерието на големиот македонски празник ви најавуваме голем спектакл во салата Јасмин Кавадарци со почеток во 20 часот. Билетите се во продажба преку Купи карти за се низ цела Македонија и онлайн. Честит празник, Македонијо! Бензинска пумпа ДМД Оил.